Оваа имплементација на правата на заедниците кои што не се мнозинство во Република Македонија е доста позитивно прифатена од сите во државата. Институциите речиси да немаат никакви, не прават никакви опструкции при имплементирање на овие законски одредби. Владата на Република Македонија, на Република Северна Македонија ги потпомага институциите како со препораки, така и технички. Најголемата помош секако треба да уследи кон Агенцијата за имплементација на јазиците, заради тоа што е нова институција која што сега се формира. Како што кажа и вицепремиерот, првите кадровски решенија кои што ќе се припојат кон агенцијата ќе бидат од Генералниот секретаријат, тоа се лица кои што веќе имаат и некакво искуство во работењето во државната администрација и сметаме дека нивните капацитети ќе допринесат за оваа агенција со полна парја да почне од самиот почеток, бидејќи е многу битно почетокот да покаже дека нема ништо страшно во имплементирање на договорот за законот за употреба на јазиците и дека таквиот договор апсолутно не води кон никаква промена на било какво државно уредување, туку тоа се права на граѓаните кои што природно треба да им следуваат, а секое право треба да им служи на луѓето, а да не биде едноставно некое средство од кое што луѓето ќе сметаат или сметаат дека треба да се плашат дека ќе изгубат некое свое право. Кога да очекуваме промена на таблата на буквите на владата? Значи, бидејќи е процедура која што изискува тендерски постапки, може да очекувате по завршување на изборите, согласно тоа дека за време на избори тендерски постапки кои што не се во рамките на годишниот план за јавни набавки не може да ги спроведувате.